Катедрата за болести на уста и пародонт при Факултетот за медицински науки на Универзитетот Гоце Делчев го организираше третиот научен симпозиум на тема „Оклузална болест“. Ова е симпозиум од циклусот Континуирана стоматолошка едукација, на кој учествуваа предавачи од Македонија, но и од Универзитетот во Белград и од Националниот универзитет во Чунам, Јужна Кореја. Професор доктор Ана Миновска, редовен професор на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип, меѓународен предавач од областа на пародонтологијата и ласерската стоматологија и член на бордот на Балканското стоматолошко друштво, имаше предавање на тема „Оклузална болест, кога и зошто е важна оклузалната состојба“, а говореше и за значењето на организирањето на самиот симпозиум. Професор доктор Драгослав Стаменковиќ од Стоматолошкиот факултет при Универзитетот во Белград ги пренесе сознанијата за вистините и заблудите на оклузија на парцијални комплексни протези, а учесниците на симпозиумот можеа да ги слушнат и искуствата од Јужна Кореја на оваа тема. Професор доктор Сангвон Парк од Стоматолошкиот факултет при Чунам Универзитетот од Јужна Кореја имаше презентација на тема „Рехабилитација со дентални импланти кај тотална беззабост“, а професор доктор Јеон Вонг од истиот универзитет на тема „Оклузална терапија кај напредната пародонтална болест“. На учесниците на симпозиумот им се обрати и деканот на Факултетот за медицински науки, професор доктор Рубин Гулабовски. Дозволете најпрво топло да ве поздравам од мое лично име и од името на вработените на Факултетот за медицински науки и да ви се заблагодарам што присуствувате на овој, како што кажа професорката Миновска, трет ивент по ред од областа на денталната медицина. Да кажам накратко неколку збора за нашиот универзитет. Знаете дека е еден од најмладите државни универзитети, најмлад, меѓутоа во моментов е втор по квалитет и втор по бројност во Македонија. Нашиот факултет, Факултетот за медицински науки, е формиран пред околу 6,5 години и морам да признаам дека институтот или департментот за дентална медицина е еден од најактивните, иако е можеби по екипираност најмал, меѓутоа со она што го направија досега и со она што го прават на така професионален начин, навистина многу поорганизирани универзитети и факултети можат да им позавидат. За една година ова е веќе трет симпозиум на оваа тема. Она што е ново е, овој симпозиум е веќе интернационален. Имаме четири извонредни професори денеска, од кои доаѓаат од три различни земји. Имаме професорка од Македонија, професор од Србија и двајца професори од Јужна Кореја, што за прв пат ќе ги пренесат нивните искуства од подрачјето на овие оклузални болести. Симпозиумот е акредитиран од Стоматолошката комора на Македонија со 8 бода за пасивно учество и 12 бода за активно учество.